срамно пред наши очи органите на правдата убиството на 4-годишниот Алмир го преквалификува во престап во сообраќајот. Овде сме да кажеме дека нема да го дозволиме тоа. Правда за Алмир мора да има. Бобан Илич изврши убиство. Обвинението треба да гласи според доказите, а не според нечии наметнати и пристрасни гледишта и интереси. Случајот за Алмир ќе биде правично и праведно воден единствено доколку судската постапка започне одново и истата ја водат стручни, непристрасни и некорумпирани обвинители и судии. И тоа надвор од Куманово. Затоа, ние, граѓаните на Република Македонија, ќе поднесеме кривични пријави против јавната обвинителка Сузана Кусигерска поради злоупотреба на должност, бројни пропусти во постапката и намерно неизнесување на факти и сведоштва, за кои сведочеше целата јавност, а што резултираше со преквалификација на делото од убиство во тешко дело во сообраќајот. Одговорност од професор доктор Бранислав Стефановски, невропсихијатар, и асистент доктор Зоја Бабинкостова поради вршење вештачење спротивно законот за вештачење. Разрешување и одговорност на судијката Маја Денковска поради нестручно вршење на должноста. Денковска намерно не ги прифати клучните докази и сведоци кои ја потврдуваат намерата за убиство од страна на обвинетиот. Разрешување и одговорност на вршител на должност основен јавен обвинител Теута Бедиу Рамадани поради неприфаќање на барањето за иземање на обвинителката Кусигерска, односно попречување на правдата за Алмир. Разрешување на сите јавни обвинители на Колегиумот на Јавното обвинителство на Република Македонија. Ацо Колевски. Ацо Колевски. Башким Бесими. Башким Бесими. Бодан Лазаревски. Бодан Лазаревски. Ферат Елези. Ферат Елези. Исмаил Дардишта. Исмаил Дардишта. Лилјана Спасовска. Лилјана Спасовска. Анита Топалова Исајловска. Анита Топаловска Исајловска. Влатко Георгиевски. Џелал Бајрами. Џелал Бајрами и Воислав Гавровски. Итно разрешување на јавниот обвинител на Република Македонија, Љубомир Јовевски, затоа што носи идентични одлуки со Марко Зврлевски. Јовевски е вашата реформа. Јовевски не е реформа. И за крај, бараме одговорност од Владата на Република Македонија и премиерот Зоран Заев. Заев и Владата на Република Македонија не само што не ги реализира најавените реформи во судството, туку дозволија правдата да ја делат истите корумпирани, непрофесионални и пристрасни обвинители и судии кои го убија Алмир повторно. Бараме правда за Алмир. Kërkojmë drejtësi për Almirin. Нема правда, нема мир. Pa drejtësi nuk ka paqe. Pa përgjegjësi nuk ka drejtësi. Pa drejtësi nuk ka qetësi.